Во организација на Домот на културата Кочо Рацин на Скопје ќе имаме можност да проследиме дел од опусот на Сашо Блажески, со уметничко име Сашо Блажес, кој ни доаѓа од Охрид, вработен во куќата Робевци. Прв пат се претставува во салонот на Галерија Кора со дел од опусот кој е настанат во период 2008-2013 година. Тој истражува паралелно во повеќе техники. Изложбата е насловена Чудниот рај и ќе имаме можност навистина да допреме дел од таа инспирација посветена на неговото творештво, кое допира многослојно обсервирање на човековата природа. Имаме еден свет кој е едновремено и личен, многу субтилно субјективен и универзален во ист момент, затоа што многумина од нас се препознаваат во таа слоевитост на приказот, во тој конгломерат на надреални собитија кои се во постојано превирање, во еден широк растер, транспарентна, флуидна, една растреперена атмосфера во која неговите ликови носат разнороден инкарнат, каде што јавето и сонот се преклопуваат, нашето катадневие, глобалните универзални проблеми, стремежи, копнежи, сништа, сето она што едно човечко битие успева да го апсорбира во свеста и подсвеста. Изложбата званично треба да трае две недели, а некогаш поради бројни поместувања и на наредните изложби кои следат може да се случи да потрае и подолго. Во петок во 19 часот да повелат во салонот Галерија Кора. Имаме и нов салон, сутерен, и горе големиот салон, па ќе можат да се запознаат со дел од творештвото на овој интересен автор кој дипломирал во Букурешт, магистрирал и се претставувал со повеќе изложби не само во земјата, туку и надвор, во Венеција, во Њу Йорк, во Темишвар. Еве сега можност и скопската публика тука да го проследи.